Воделчево, од на овој 51-ви ден од протестите на иницијативата за заедничка Македонија, граѓаните повторно се собра во одбрана на Македонија, во одбрана на македонското знаме, на македонската химна и да кажат не за двојазичноста на Македонија. И овој ден граѓаните на Делчево ќе ги обојат делчевските улици во црвено-жолта боја. Кои се пораки ќе бидат испратени, ќе ни каже нашиот соговорник, кој што секогаш заедно со толпата народ ги обојува улиците во црвено-жолта боја. Со нас е Кирчо Анастасов, тој ќе ни каже кои се пораки вечерва ќе бидат испратени од Делчево и што сака делчевчани да порачат. Најпрво добро вечер, сакам да ги поздравам вашите гледачи, да им посакам среќни великденски празници на сите македонци широм државата и секаде по светот каде што се наоѓаат. Ова вечер повторно сме собрани заеднички во рамки на иницијативата за заедничка Македонија да ги исцртаме повторно нашите црвено-жолти линии од кои што не одстапуваме, а тоа е зачувување на уставниот поредок на Република Македонија како што е деклариран во уставот на Република Македонија кој што е донесен 91 година. Во текот на изминатиот период на многу години наназад сведоци сме на разноразни пратеници, политички представници, како и други граѓански представници од страна на европски држави кои што доаѓаат во Македонија, кои што на некој начин сакаат да вршат политичко влијание, дури некои се обидуваат и да вршат политички притисок за остварување на одредени политички интереси во државата. И сите тие имаат еден заеднички именител. Не условуваат со нашето уставно име, не не нарекуваат македонци, не не нарекуваат Република Македонија. Тој нивен гест на некој начин вешто го заскриваат за нивните изјави, нарекувајќи не скопјани, славомакедонци и така натаму. Јас сум овде заедно со моите сограѓани, јасно да им порачам да не се плашат да не нарекуваат македонци, затоа што ние имаме право да се нарекуваме она како што сакаме. А ние сме македонци родени и македонци живееме во оваа Република Македонија, во оваа наша заедничка држава. Така што им порачувам да не се плашат да не нарекуваат македонци, а ние сме вечерва дојдени овде да ги охрабриме во овие нивни напори, се со цел за остварување на еден поширок демократски и граѓански капацитет како на Европа, она што Европа се залага, така и Република Македонија, чии што европски вредности сите заеднички целиме да ги постигнеме.